во светот постојат, рече си, 5000 вински сорти грозје. Единствена сорта за која со сигурност се знае дека се садела и пред неколку века е станушината, автохтон вид грозје кое се одгледува само во Македонија и не е пронајдена никаде на друго место во светот. Станушината најмногу може да се најде во бегниште, ресава и кавадарци. Оваа сорта е многу отпорна на суша и дава многу квалитетен принос без потреба од наводнување. Шекерноста е на средно ниво, со што е погодна за производство на вино со висок квалитет и средна јачина. Една куќа и денес може да се види во Ресава, таа е правена со вино. Поточно, тулите од кои е изградена, наместо со вода, биле мешани со вино.